Кога на тест ни беше понудена рестилизираната Ц класа, со задоволство ја прифатив понудата. Бидејќи кога ја видов на Женевскиот Мотор Шоу, сватив дека Мерцедес ја прави вистинската мерка кога станува збор за рестајлинзи. Вредноста на Ц класата е неоспорна, но со промената на предниот и задниот дел, визуелниот впечаток останува многу посилен и многу повеќе одговара на марката. Тестираниот модел ни е со 2,2 литрен мотор од 170 коњски сили, се разбира дизел. Кога се рестилизира автомобил, дизајнерите се обидуваат да го извлечат најдоброто од постоечкиот дизајн. Најефективно е кога тоа се прави со стил и рафинирано чувство за детаљи, како што е случајот со актуелната Ц класа. Освежувањата се направени за продолжување на животниот век на моделот, кој и онака бележи одлични резултати. Затоа е донесена одлука да се избруси и накити постоечкиот изглед. Комплетно е ревидиран предниот браник, на кого доминираат новите лед светла и фаровите со интегрални магленки. Забележливи се интервенциите на внатрешниот изглед на светлосните групи кои добија филигранска доработка. Вкупниот позитивен впечаток го формира задниот браник. Контрастот на белата каросерија, затемнетиот панорамски покрив и гломазните украсни тркала даваат впечаток на спортски автомобил. Рестајлингот и во внатрешниот дел на Ц класата е направен извонредно. Пред се воочливи се сите оние галванизирани елементи во внатрешноста кои делуваат многу отмено. Што се однесува до удобството на возењето, тоа е на високо ниво, бидејќи тестираниот модел е опремен со пакетот на опременост АМГ. Тоа значи дека е за 1,5 сантиметар понизок во однос на класичната Ц класа, но сепак тие 1,5 сантиметар многу значат кога доста агресивно возите. 2,2-литрениот мотор од 170 коњски сили не сакам да го коментирам, бидејќи тој е нешто посебно. Можеби за таа кубатура би можел да има и поголема сила, но извонредниот вртежен момент од 450 њутон метри го врши својот дел од работата извонредно. За 44.000 евра можеби ова не е најдобрата опција, но секогаш требате да имате на ум дека и дијамантите се мали, но вредат многу.